Нов бран мигранти ја очекува Македонија. Северниот дел од Грција е преплавен со бегалци кои секојдневно пристигаат и по вода и по копно. Полиња со сончогледи и со луѓе. Како мравки во нивите се движат бегалците кон македонската граница. Од Поликастро до Евзони, таква е сликата. I can't enter to these countries because we want to go to Europe, Germany or Sweden, or because in our country, you know, war and death and crash. So we far from there. I am and my daughter and my son. Yeah, we tried, but the army of Macedonia, yeah, they prevent us. And what you do now? We don't know. Where are you going? We are trying. Trying to cross Macedonia? Yeah, to cross Macedonia. Последните станици ги минуваат со автобус или воз, на само неколку километри од граничниот премин на македонско-грчката граница. Понатаму продолжуваат пеш. Криејќи се низ насади и грмушки, се обидуваат неприметно да стигнат на македонска територија. Мигрантите велат дека не сакаат да останат ниту во Грција, ниту во Македонија и Србија. За нив овие земји се само неодминливи станици на зацртаната рута кон Западна и Северна Европа. Greece, Macedonia. في شباب أطباء كذا رايحين. We know Greece, Macedonia, these countries have many problems, economical problems. They don't need more of refugee problems. So all we need is that Macedonia or Serbia, that let us go across their countries so that we can reach our countries. Македонската полиција веќе извесно време врши засилени контроли на граничниот појас со Грција, обидувајќи се да го контролира бројот на мигранти кои влегуваат во земјата, особено откако е зголемен надзорот и на границата со Србија.